Денеска православната црква ги празнува светиот апостол Јаков, преподобниот Андроник и неговата сопруга Атанасија, светиот Димитри патриарх Александриски и светиот Стеван деспот српски. Светиот апостол Јаков, син Алфеев и еден од 12-те големи апостоли, роден брат на апостолот и евангелист Матеј, сведок на вистинските зборови и чуда на Господа и Спасителот наш Исус Христос, сведок на неговото страдање, воскресение и вознесение, послегувањето на Светиот Дух на Педесетница, на апостолот Јаков му се паднало да го проповеда Христовото Евангелие во Елефтеропол и во околните места, потоа во Египет, каде што и пострадал за својот Спасител. Со голема сила и на збори на дело, ја ширел Светиот Јаков спасоносната благовест за овоплотениот Бог Слово, уривајќи го идолопоклонството, изгонувајќи ги демоните од луѓето, лекувајќи секаква мака и болест со името на Господа Исуса Христа. Неговиот труд и неговата ревност се крунисани со голем успех. Многу незнабошци поверувале во Христа Господа, основале цркви и ги уредиле, и поставиле свештеници и епископи. Пострадал во Египет, во градот Острацин, откако бил распнат на крст од незнабошците. И така се преселил во небесното царство овој голем и чуден апостол Христов, та бесмртно да царува со царот на славата. Поуки од светите отци. Оној кој на човека му ја зема облеката е крадец. Но зарем оној кој не му нуди облека на ближниот, а може, нели и тој е достоен да биде наречен исто крадец? Лебот кој не го јадеш е леп на гладните. Облеката која виси во твојот ормар е облека на голите. Чевлите кои не ги носиш се чевли на босите. Парите кои ги чуваш настрана се пари на сиромасите. Милостињата која не ја твориш е еднаква на сотворени гревови. Свети Василий Велики. Преподобниот Андроник и неговата сопруга Атанасија, антиохиски граѓанин од времето на Теодосиј Велики. Андроник по занает бил златар. И тој и неговата жена биле многу благочестиви, трудејки се непрестајно да одат по Господовиот пат. Од својата заработка една третина давале на сиромашните, друга третина на црквата, а со третата тие се издржувале. Бидејќи им се родиле две деца, се договориле во иднина да живеат како брат и сестра. Но според Божијата недостижна промисла и двете деца им умреле во еден ден. И биле во голема тага се додека светиот маченик Јулијан не и се јавил во гробиштата на Атанасија и не ја утешил со веста дека нивните деца се во Царството Божјо и дека им е подобро отколку кај родителите на земјата. Потоа и двајцата оставиле се и отишле во Египет и примиле монашки чин. Светиот Андроник кај старецот Данил во Скитот, а Атанасија во женскиот манастир во Тавенсиот. Угодувајќи му на Бога со своите долгогодишни подвизи, се преселиле во вечното царство Христово. И тоа, прво Атанасија, а по 8 дена и светиот Андроник. Музика.
Поуки од светите оци. Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен сострадален поглед и еден сочувствителен збор, упатен кон оној што е во неволја, и тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајсеј и Светогорец. Светиот Димитрий, патриарх Александриски. 11. Александриски епископ по евангелистот Свети Марко. Управувал мудро и долго со својата патства, и тоа од 189. До 231. Година. Во негово време на барање на индиците, во Индија бил испратен на проповед на евангелието Светиот Пантен, управник на познатото катехетичко училиште во Александрија. Пантен пронашол во Индија евангелие напишано од Светиот Матеј на еврејски јазик. Поуки од светите оци. Љубовта раѓа љубов. Ја добиваш само кога ја даваш на другите. Свети Нектари Егински. Светиот Стеван, деспот српски. Син на деспотот Ѓурѓе и Јерина. Со својата сестра Мара некое време живеел на дворот од султанот Мурат II. Бил ослепен во Едрене заедно со својот брат Гргур. Примил деспотска власт над Србија во 1458. Наскоро морал да се оддалечи од својата земја во Албанија, каде што се оженил со Ангелина, ќерката на Скендербек. Слеп и несреќен, но секогаш предан на Бога, тој се упокоил во 1468 година во Италија. Моштите му почиваат во манастирот Крушедол за должнина на неговиот син Свети Максим. Поуки од светите оци. Добрината е најпрекрасното нешто на земјата. Во светот има многу морал, а толку малку добрина. Отец Александар Шмеман. Спаси. Мертвих појуш.
Jaže Hriste Bože, smrtiju smrt popravi, edin si Svjatija Trojici, sproslavlja mi Ocu i Svjatomu Duhu, spasi. Ooh.